Утре се игра дерби мечот од второлигашкото првенство помеѓу екипите на Брегалница и Китго. Градскиот стадион во Велес ќе има улогата на домакин поради лошата состојба со теренот во Штип. Брегалница и Китго се директни конкуренти во првенството. Брегалница е четврта со 40 бодови, стекнати преку 12 победи, 4 ремија и 4 порази. Китго пак е петти со 36 бодови. 10 победи, 6 ремија и 4 порази го носат тимот од Пехчево на оваа позиција. Кој ќе биде исходот од дербито, ќе се знае утре на мечот со почеток од 16 часот на градскиот стадион во Велес.